вечер из негово сообщение во кое што побарав инспекторатот за животна средина веднаш да прогласи затирање на работата до исполнување на условите за даден со прилагодувањето за еколошкото прилагодување на компаниите. Меѓутоа исто така ја посетуваме и јавноста, меѓутоа и нашите коалициони партнери, дека една од договорените работи за нашето приклучување кон коалицијата беше и конечно решавање на индустријското загадување во Македонија. Така да тоа останува и понатаму на своите барања и останува посветен на зелените политики, односно запирање на загадувањето за заштитата на животната средина, како и заштитата на здравјето на граѓаните. Ова е сосема оправдан протест и понатаму значи го подржуваме протестот и ги повикуваме сите оние на кои што на вистина им е битно нивното здравје, нивната животна средина, да ги подржат ваквите граѓански иницијативи и да бидат многу помасани на ваквите протести. Како партија секогаш веруваме дека низ политички диалог се решаваат сите политички прашања, па дури и оние од најсуштинствено животно значење. Дом и понатаму ќе продолжи значи со своите активности внатре во коалицијата да работи, да разговара за сите проблеми кои што ги тиштат граѓаните, така да се надеваме, односно мислиме дека дефинитивно ќе најдеме некое решение кое што ќе биде многу сериозно задоволство. Меѓутоа, повторно нагласуваме, здравјето и животната средина се нешто за кое што нема компромис.